контрола на наблюдението, на вътрешният мониторинг. И то се отнесва само на справедливането на проекта. И како што рекавме, дека е потребен, но се користи за да сениорското раководство, но раководителите на проектот понесат правилни одлуки во одредено време. Значи, некои одлуки мора да се донесат, нели? А тоа значи дека во секоја фаза во спроведувањето мора да се однесат, да се донесат одлуки, за да можеме да преминеме во следната, нели? Понекош и самите процедури ќе ве доведат до тоа. Не можете да скупнувате процедури за набавка, така, тендер, кога има, се знае кој е, кои се фазите и како ќе се донесуваат одлуки, после што. И така, не може секој да ги носи тие одлуки. Односно, наблюдувањето, паузите, разборимо по споделени одговорности, се знае кои ќе ги прибира информациите, кои ги анализира, кои треба да носи одлуки на основа на тие информации. И надворешен мониторинг, кој се внесува на прогресот на самиот проект во целина, значи освен содржински и институционално. И вообичаено, како дефолт, како правило, дека наблюдувањето го прави доматот. Значи, во сите програми, каде што сте аплицирали или каде што сте спроведували проект, имате помошни тела, така во случајот е таксо за граѓанските организации. Таксо официјално нема право на мониторинг на не знам проектите вие што ги испроветувате. Тие може да ви помогнат, така да ви дадат корисна информација, меѓутоа тие не се тие што ќе го вршат мониторинг. Во прекогранично така има искуство, има технички секретаријат и антени кои што така наблюдуваат што се случува со проектите и може да ви помогнат. И околу документација содржински никој не може да ви помогне, нема право на тоа, меѓутоа главно наблюдувањето, па и на крајот и оценувањето го врши телото со кое што сте попишали ово. Со време, човечки ресурси, материални ресурси, квалитет и финанси. Значи, прашање кога ќе наблюдувате, нели? Зашто е тоа прашање, зашто е битно кога ќе наблюдувате? Што одредени информации ви требаат во одредено време. Никои кои ќе ги добиете може би нема да ви бидат потребни ако не се држите динамиката. Важно е да знаете кој ќе биде вклучен по наблюдувањето. Кои останати материјални ресурси ви требаат, нели ако имате почека треба да се качите на планина. Да наблюдувате нешто прашање дали ќе успеете да го направите тоа, нели? Дали ви требаат возила технички? Разбирате, околу опрема, останат освен човечки ресурси и финанси. Значи ви треба квалитет, тоа што ви го спомнав околу квалификациите, кој ќе го прави тоа, не да добие човечки ресурси и колку ќе чини тоа. Може би вие можете да ги обезбедите информацијата, ми кажа колку истите ќе чинат, нека ви ги добиете. Ако ви чини повеќе од проектот, прашање дали се тоа, дали тоа правилен систем или тоа спостава на мониторинг. Кои се функциите, значи да се биде информиран и да ги информира останатите, да го фацилитира носењето на одлуки, тоа веќе го кажавме, да учи од искуство, да имаме повратна информација за планирање и стратешко ориентирање на проект. На почетокот спомнавме дека во делот на методологија дека беше, дека имате ризици, предпоставки и ризици и секогаш има, што би рекол наш народ, contingency план, значи резервен план. Мора да го имате, да го напишете тоа, затоа што во случај да имате проблеми, ќе ви барат да го спроведете тој план Б. Понекогаш може би не е доволно да имате еден план. Јас не знам со кого се пошегував или не беше тука со некој друг, кој би има гледано цртаниот филм со Pink Panther која преоѓа улица. Ако се сеќавате, на крајот завршува со план F Never Falls. Значи можете до план F да стасете ако ви треба, за да ги опфатите сите ризици, затоа што верувате кој ја работел нели логичката рамка, кој ја работел со пристапна логичка рамка, знае колку предпоставки ризици има на тесно, тоа се сите нели работи кои што вие нема да ги правите, питно влија и понекогаш што може да бидат многу. И сите треба да се исполнат за да вие стасете до успешно до целта на проектот или целите на проекте и до општата цел да влијаете. И то
To je dosta složen proces, ne li, zato što ne se samo institucije kako vas i organizacije, koji imate i na povisokom nivou, na nacionalnom, na regionalnom, na međunarodnom, tako da treba da se ima predvid site faktori za da može da se stavate za site, kako što treba da se postava za da možete da ги утврдите. Ресурскиот период е веќе завршен. Голем дел од тие документи ви ги олеснуваат работата. Значи сите тие упатства по улици, натре ги дефинираат работите. И прашање како вие ќе се вклопите во тоа и колку сте умешни во пишување, нели, и во апликација, потоа и во извештај. Значи знаете дека има таму приоритети, мерки, се знае за што е, за кои сектори се, кога ќе се објават истите, кои се максимални износи. Не треба премногу да се мудрува, значи треба само да се најдете во сето тоа за да успеете да влезете. Пред да почнеме со чекорите, односно воспоставување систем, да видиме кој побарувлен ги има систем, значи што треба да има еден систем за мониторинг. Значи едно тоа е јасно што целите, резултатите, активностите и ресурсите. Втората работа е јасност на одговорностите, нели? И моќно одлучување хиерархиски. Од службеник до раководител. Кои потреби ги имаме од информација? Значи, рековме дека наблюдувањето се прави за да во одредена фаза раководството донесе правилни одлуки, за да може да се премине во следната фаза, така? И за тоа му се потребни одредени информации на менеджера, така, на раководителот на проект. Меѓутоа, одредени информации се потребни за службеникот, треба да знае и тој кои информации треба да ги прибери, прво за себе, а потоа неколку ќе се анализираат, селектираат истите, да ги пренесе на следното ниво, но е некој предпоставен. Предходно треба да знаете колку информации треба да произлезат. Не ми требаат милион информации. Кој ќе ги обработува, кој ќе ги анализира, кој ќе ги процесуи да се тепија. Фреквенција и проток на истите. За кого ќе ги собирате, не ми, на кого е потребно да му ги доставите информацијата. Зато што, да, службеникот на раководителот ми кажа, раководителот на кого? За кого е? Зато што различни се информациите што се потребни за различни структури. Едно е информатор, друго е до медиум, затоа ги извештајте се различни, затоа што читателот е различен. И фреквенција формат на повратна информација. Во европските проекти се веќе дадени. За, нели, вие можете да се коригирате во самиот процес, нели, на програмирање, меѓутоа програмирањето како програма на кој што аплицирате е веќе завршен процес. Таму се дадени веќе и воспоставени правилата на игра, вие треба да ги следите. Значи, воспоставен е некој инструмент за предпристапна помош, кој што се вика ИПА, во нашиот случај, не ли? Имате подготвителни активности, во кои што се вклучени сите страни кои што ќе учествуваат во процесот, затоа што и таму имало представници од граѓанскиот сектор кои што ги представувале. Затоа што ова инструмент за Средоисток и Источна Европа, ИПА-та и во самиот процес на програмирање се консултирани многу целни групи. Значи, не се прескопнати. Од која ќе се подготвот сите тие се објавува ППП, значи повик за проектни предлози. И после, како што кажавме дека е на преборувачки принципот, нели, аплицирате и чекате да ви го одобрат, односно да бидете рангирани што погоре, што пишете договор, кој што ќе ви биде понуден. Значи, со самиот процес на завршување не завршува процесот, вие не го добивате автоматски, затоа што има организација, во случајот дека е наша институција, која што го одбила подпишување на проектот. Значи, не може да се согласите вие дека под тие правила на игра ќе го спроведувате. Можете да не го пишете. Имплементирате, спроведувате, притоа наблюдувате постојано. Оценка, како што спомнавме, внатрешна и надворешна може да биде само проценката со крајот на проектот. Значи, тоа што можете вие максимум да направите, а да биде објективно, е да на при самата подготовка на апликацијата во одредена буџетска ставка ставите оценка, освен финансиска ревизија. Надворешна оценка, за да може
лице да го процени тоа што вие сте го направили, затоа што самата оценка ќе може да се направи минимум 6 месеци, односно една година после завршување на проектот. Јас не сретнах до сега во правилата дека има помалце од 7 години колку да се чуваат документите и дека имаат право да ве сконтролираат, така да има доволно време да вие го постигнете влијанието и да ве оценат. И тоа се суштински проблемите кои настануваат во сите земји со несериозно пристапиво наблюдувањето.